Сода бикарбоната е една од најчесто занемарените состојки во нашата кујна. Таа има одлична моќ да го подобри нашето здравје во одредени аспекти, но мора да се консумира соодветно и умерено. Според познатиот нутриционист Брит Брендон, постојат многу бенефити од редовното пиење вода со сода бикарбона. Ова се некои од нив. Таа го подобрува дигестивниот систем. Проблемите со варењето навистина можат да ни го упропастат денот. Доколку сакаме да го смениме тоа, препорачливо е да раствориме една кафена лажичка сода бикарбона во 250 милилитри вода и да го консумираме овој раствор наутро на почетокот од денот. Според нутриционистот Брендон, тоа го одржува пеха балансот во нашето тело преку денот и ни овозможува лесно функционирање во текот на целиот ден. Сода бикарбоната го подобрува и кардиоваскуларното здравје. Нарушениот кардиоваскуларен систем може да предизвика намалена енергија, лошо расположение, варење, па и лош имунитет. Затоа, овој нутриционист препорачува да испиеме чаша вода со една лажичка сода бикарбона. Намалување на подуеноста. Оние кои се справуваат со овој проблем знаат дека воопшто не е пријатен. Но Брендон предлага да се консумира 100 милилитри млака вода со една мала лажичка сода и тоа да се прави редовно, барем една недела, пред да се забележат првите резултати. Зачувување на здравјето на бубрезите. Бубрезите се витални за телесните функции, особено поради тоа што тие ни помагаат да се ослободиме од наталожените токсини и помагаат во лачењето на здравите хормони. Во едно истражување во кое биле вклучени 134 учесници од Лондонската кралска болница, а кои редовно пиеле вода со сода бикарбона, било докажано дека ваквата редовна навика во голема мера го чува здравјето на бубрезите.